Имаме две програми, значи. Програмата за нашава програма, кај што Министерство програма за развој на туризам, таа е скромна, помалку што ќе нас нели во области политиките ги водиме, и има посебна програма за промоција и поддршка на туризмот, која што е во програма работи за Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот во Република Македонија. Значи, нашата програма се однесува на креирање на политиките, на допред до лани беше субвенционирање на туристичкиот странскиот организиран странскиот туристички промет, нели за оние субвенции за туристичките агенции. Даваме некои мали субвенции за разни проекти, идеи, наставни локални, што не е многу битен фактор. Значи акцентот ги ставаме на манифестациите. Во неа се одржи билатералните меѓународните институционални односи, како и обука на човечкиот ресурс кај нас, пошто нели туризмот е услужна дејност, се работи за тренинзи, за обуки, за вештини кои што секој нешто работи во туризмот, а оној што е импакт или што викаме ние стейкхолдер, учесник во туризмот, се скоро сите, значи почнувајќи од обичниот граѓанин па до врвот до нас, нели до национално ниво. Програмата за промоција на туризмот па самото име кажа, че се работи за пари, односно финансиски средства и за активности, идеи кои што се однесуваат на маркетингот и промоцијата. Тоа се однесува нели на разни промотивни настани, на учеството на меѓународните сајми, туристичките берзи во светот, кои што ги зацртуваме со стопанството, кај што не следа секогаш на тие берзи. Разните посети на новинари од странство, од домашни, што да покриваме некои трошоци за нив, фам-турите од туроператорите и некои други активности. Така да тоа се тие 2 милиона, односно идни 3 милиона евра. Повеќе пари ќе се насочат, значи ќе се зголемат нормално сите активности во квантитет, но и во квалитет, значи ќе имаме повеќе дел и на буката, повеќе на представувањето, на билборд, на герила маркетингот и така натаму. Така да се надеваме дека ете после 2-3 години позитивни резултати во туризмот, дека и со значи секој се обидуваме да кажеме дека пошто ние живееме туристичката такса, значи нападата на туристичката такса, која што 80% иде во локалните самоуправи, 20% во државниот буџет и од ДДВ-то нормално како држава, нели како буџет и од даноците. Значи со зголемувањето на самиот туристички промет, со тоа добиваме нели повеќе и тие даноци, такси државата, меѓутоа и на тој начин ги вложуваме повторно во туризмот, за да тој нели плоди, расте и да што повеќе ствараме и приходи, девизни приливи и останати денарски од областта на туризмот. За што содржи тачно за едната година, значи реков, можам точка по точка да ги набројам, меѓутоа квантитетивно и квалитетивно ќе бидат зголемени сите овие активности што ги наведов претходно, ќе има нешто новитети некои. Ние очекуваме дека е после 2012 која што малку до 6 месец бевме доста добар позитивен плюс. Не знам зашто во јули август малку како да баш оние ударни термини кои што ни беа јули август да малку паднеме. Меѓутоа сигурен сум до крај на година ќе ствариме пак позитивен резултат од некаде околу 5%. А дека 2013 ќе ствариме уште поголем резултат. 2011 цел во однос на 2010 беше супер 11% зголемена. Посебно не радува што странските посетители се голем број, некаде околу 20% и више зголемени од 25%. Исто девиза прилив беше зголемен, така да тие параметри ни даваат насока дека луѓето се вртат и го гледаат туризмот како бизнес, нели, а и државата како свој голем допринос во централниот буџет. Холандски имавме еден проект кој што заедно со холандската амбасада го работевме и можеме да се пофанеме дека доста добро изгледа тој проект и дека ете се враќаат нели традиционалните стари посетители од времето на бивша Југославија. Најголемиот број на чартери доаѓаат од таму. Од Холандија, големен број и од Финска, чартер летови, Израел и од Русија нешто. Во преговори сме со Шведска беше најголемо, меѓутоа не знам зашто нешто од кава година не трна, може се надам мината година. Дел допринесоа субвенциите, дел допринесе зголемената промоција по странство, да стане Македонија туристичка дестинација, пошто при оние туристички агенции приватњагот го интересира дестинацијата да е интересна и да он може да ја продаде, нели? Тоа е неговиот основен проект, основниот акцент кој што секоја агенција го прави, значи да ја направи атрактивна, интересна дестинацијата за да може да ја продава.
Тоа е што збори за организираното, иначе ние поголем број ке нас 80%, 90% веќе тоа е оној индивидуален сам туризам кој што секој за разни основи преку разни начини да посетува Македонија, дали преку интернет, дали преку бизнис, дали оние наши повратници печалбари така натаму. Она што како главен акцент го ставиме како влада, значи тоа мора да кажеме дека ете и со инфраструктурата, со овие проекти кои што се прави нели во Скопје 2014, во другите помали градови, отварањето на разни музеи, гледам имате музеот на виното, оние локални манифестации интересни за регионов. Меѓутоа најбитно е фактор беше што двата аеродрома што ги дадовме и посебно што привлекуваме нискобуџетни тарифни авиокомпании. Знаете, Виз Еар веќе лета на две дестинации, Венеција и Лондон. Тоа не значи дека само нашите туристи меѓутоа најбитно е фактор беше што двата аеродрома што ги дадовме и посебно што привлекуваме нискобуџетни тарифни авиокомпании. Знаете, Виз Еар веќе лета на две дестинации, Венеција и Лондон. Тоа не значи дека само нашите туристи меѓутоа и од Лондон и од Венеција привлекува наму, значи носат се доаѓаат посетители туристи. Ќе стартуваат 6 нови дестинации и интересни за нас као иницијативен пазар, тоа е Милано, нели, Дортмунд, Минхен, Малме, Брисел со Амстердам и Швајцарија Басел. Што значи дека отвараме нови дестинации односно нови линии, кон оние земји кои што не сме имале никаква ни соработка, нити голем број посетители, нити па авиоконекција некој, као Шведска и посебно Германија ме радува. Флај Дубај ета лета, сите тие начини овие као политики и мерки што ги преземаме ќе допринесат да се зголеми бројот на посетители, зборам посетители, а после бројот на туристи. Значи не е нормално едно е посетител, па онда ние се ги пронаоѓаме кои се туристи и се знае по дефиниција кој е турист и што е туристот, што представува за една држава. Охрид као сезонски карактер има затоа што нели лето најпосетувано од страна на регионов и од другите, посебно од холанџаните и од овие чартер летови што ги реков. Као езерски туризам и култура на второ место е дури многу се приближува Скопје. Значи као бизнис, административен и мајси туризам, она што го збориме. Се надевам можеби Скопје можеби ќе надвладе, не знам, брзо време, затоа што не само проекти, меѓутоа голема инфраструктура се гради од сместувачка и од инфраструктура сообраќајна и сигнализациона. Доста хотели ќе се отворат во Скопје, брендот Мериот, Ибис, Радисон во брзо време, така да ќе допринесат да Скопје, тие бренд хотели да Скопје има и поголем број на други посетители, не само бизнис, меѓутоа да има и за леишер и за други видови на посетители. Скопје веќе е преплавен милионски град преку ден, што нели нормално со бизнисот, што самиот проект, што туризмот, така да не само тоа, него статистиката покажува дека во Скопје околу 20 до 30% годишно веќе расте бројот на посетители. Значи на локално, на регионално ниво, Скопје веќе, великов повторам, веќе го пристигнува Охрид, тој регион таму Охридскиот. И со отварањето на овие нови хотелчиња или познати имиња, мислам дека може и ќе надмине. Ние зацртавме главно на 5 туристички производи, туристички кластери. Тоа е прво место нормално езерскиот, потоа руралниот, доста голема е акцент ставаме на руралниот туризам, културниот туризам, винскиот туризам, тоа е новитет кој што го затоа што винскиот може да се спои со руралниот и со културниот, меѓутоа посебно во двојната што сепак се работи за нешто ново, интересно и кое што побуди кај народот, не само кај нас, меѓутоа и навр во светот. Имаме добро вино, имаме добро производство, она што треба да го спакуваме и да го продаеме само, нели? Односно како пакет туристички, не зборам за виното само. И петиот кластер е планините со активен спорт, значи тука во тие планини нормално спаѓа скијањето, тие адвенчерс, параглайдерство, пешачење, хайкинг, клайминг, како ги викаат така натаму. Тие се 5 кластери и од тие 5 кластери на Комитет за туризам акциониот план го реализираме, го имплементираме и еднаш на 6 месеци седнуваме и гледаме кај сме, што сме, кој сработил, што сработил, во однос на инфраструктурата, во однос на политиките, во однос на промоцијата, во однос на обуките, во однос на разните проекти. Тоа е езерскиот.
се уште предничи. Второ е културниот. Мислам дека тука и голем акцент треба да ставиме на културниот туризм, што Македонија е препознатлива по културата и по природата, нели? Тие се двата акцента, па се оттаму тие две нешта ќе влечеш што ќе продаваш и што ќе го пакуваш и што ќе понудиш на пазарот. Дали тоа ќе биде само општ културизам или верски туризам или нешто друго. Дали тоа ќе биде од природата, што спомена, руралниот туризам, високиот, планините или е скијањето или некакви обични доживувања. Значи тие се тие први и основен кои што кластери заживува и кои што меѓутоа голем напредок има, можеме да кажем, руралниот и винскиот заедно спој. Кога се збори за зимскиот туризам имаме еден друг феномен, значи природниот феномен е тоа. Значи ние имаме дури и дојдовме до сознание со туристички стопанственици што збориме со многу наши луѓе кои што се тука. Ние моментов имаме некаде околу 4, значи Маврово, Попова шапка, добри и Кожув кој што се развива, значи 3 добри и едно 3-4 оние рекреативни центри, зимски центри, Пониква, Пелистер, Крушево. Значи тоа не можеме да кажеме дека се некакви зимски центри кај што имате само една жичара и 2 ски лифт или немате една само ски лифт. Значи тоа се повеќе рекреативни за онака, нели, за викенд тури и така натаму. Не може нешто повеќе да се понуди. Меѓутоа ние имавме проблем задните 2-3 години, само оваа година немавме снег, нели знаете, значи ние зимски туризам секоја година ние по тоа гледавме по брод на статистички податоци. Секоја година стартувавме со минус. Јануар, февруар со огромен минус стартувавме со минус 10-15%, значи пат во однос на јануар, февруар од минатите години. Зашто? Прво немаше снег. Ниеден зимски центар не може да работи. Какви ни се, такви ни се. А нормално треба да се напредуваат. Мавро веќе целосно приватен, до некаде развиен делум, ние не можеме како држава да влијаме многу таму. Акцентот го ставаме и Кожув исто веќе приватен. Ние од наша страна што требаше направивме како влада, нели, инфраструктурата, патот до таму, за жал оваа година па толку снег падна што тој не беше ни пробија, не може да се пробија од толку снег. Пелистер го возобновивме, жичарата, таму беше проблем жичарата, затоа што за проблемот 50.000 евра не работеше долги години. Концесионира приватни, па владата го зема, односно Елем го зема назад. Елем го работи Попова шапка под нивно е, значи собственост, и Елем прави огромна студија за развој на Попова шапка, заедно со Бојан Криџеј. И се надевам дека тука ќе привлечеме исто некои инвеститори го повеќе. Во моментов се работи на инфраструктурата, поправање таму на паркинзите, на она што Елем го има на двата хотела, обновување, меѓутоа таму мора да заживуваат и другите останати викендиците и другите хотели и така натаму. Ете на Пониква и на Крушево, знаете, владата као влада немаме пари, меѓутоа преку други начини, преку јавните предпријатија МЕПСО ќе се градат интересни боб и не, искокалници што беше, боб. Не, овие сноубординг стази, пардон. Сноубординг стази. Така да ете. Тука нормално акцент секогаш им даваме и кажуваме дека локалната самоуправа секогаш треба да се вклучи, нели? Поготово овие рекреативни центри во локалната самоуправа е главна кај што треба да ги развие да им дава. И мислам дека Кочани, Крушеви тоа активно веќе ќе почнат да го направат. Наша главна намера на владата беше да преку тие 5-6 спотови кои што се рекламираше, еден имаше генерален општ туризам, меѓу другите беа култура, вино, јадење, меѓутоа сето тоа е пак во туризмот. Значи преку туризмот на едни убави слики, на еден начин да се привлечат не само туристите, него и инвеститорите и нормална економијата да заживее. Туризмот тоа и на генерално ниво доста допринесува, во Светската туристичка организација тоа го применуваат, баѓи секогаш ни даваат насоки. И ете можеме да се пофалиме дека не сме пофалени, меѓутоа доста ни имаат кажано на добри зборови за овие политики што ги преземаме. Нали знаете, ние као че веќе ги спомнавме 3-4 субвенционирањето, спомнавме привлекувањето на странските инвестиции, на бренд немијата, на подобрувањето на конекциите, авиоконекциите, нискобуџетни тарифи, меѓутоа заборавме да споменам пример дека и го намаливме ДДВ од 18 на 5% за сместувачките капацитети, значи за услугата сместување, значи не она кетерингот и гостителските објекти. И на тој начин го правиме да ете Македонија и плюс зголемени промоции да ете туристичкиот производ биде колку толку поконкурентен. Знаеме дека имаме слабости, знаеме дека инфраструктурата не ни е, ќе се трудиме тој сепак инфраструктурата е голем, сериозен проект кој што за 5 до 10 години ќе се прави владата, слушате, става акценти на тоа.
се надам дека за едно 5 до 10 години не само, значи целокупно нака Македонија ќе представува добра дестинација. Не само да е препознатлива, меѓутоа квалитетна и квантитетна, со повеќе луѓе и така натаму. Ние као министерство покрај политиките и креирањето на законската регулатива дека поголемо внимание ќе обрнеме на обуките, меѓутоа и мора да обрнеме многу повеќе внимание, малку повеќе да сме интернационални присутни, затоа што туризмот се учи. Се учи од навор, значи треба да се пренесе, ако ние не следствено не идеме да ги гледаме што тоа напред се надврти, што тоа новитети има во Светската туристичка организација, во Европската комисија, Комитетот за туризам, така натаму, онда ќе останеме нели као една учаура и можеме само внатре да го развиеме, меѓутоа можеби да погрешиме, така да ете и тој акцент сакаме да го направиме малку повеќе, да биме отворени према. Најаднината година го донесовме главниот човек за туризам, се сеќавате, господин Талеб Рифај, сите овие активности пренесли што му ги дадовме, беше водушен. Бараше што повеќе да сме активни во Светската туристичка организација,